Од септември, Министерството за образование во соработка со Министерството за внатрешни работи ќе донесат нови безбедносни препораки за училиштата, изјави денеска министерот за образование и наука Јетон Шакири. А од септември, заедно и со Министерството за внатрешни работи и тие кога ќе направат анализа, ќе имат и нови препораки во начинот како што треба и што побезбедни училишта, но и досега Министерството за внатрешни работи во после случувањата со најави за бомби, со новите протоколи реализира неколку контроли во училиштата пред наставата и после наставата. Во меѓувреме, сите родители ќе бидат запознати со одговорноста во однос на децата кои се содржани во Законот за кривична одговорност. И во дел од дискусијата, вие знаете дека една од препораките беше сите родители да се запознаат со Законот за, мислам дека кривичниот закон и фамилијарниот закон, каде што имаме одговорност во начинот и пред и после наставата, одговорноста до одредена година спаѓа и кај родителите. Една што треба да направиме во овој период и во наредниот период после препораките, почнаа обуките и запознавање на родителите, па Министерството за внатрешни работи во сите ситуации, мислам дека со службите внатре, во наредниот период, според информациите што ги имам, ќе треба да изработат изворени препораки, во некој оддел можеби ќе бидат и повнимателни во делот на безбедност. Паралелно се работи и на изработка на прирачници, бидејќи според професорката Татјана Стојановска Иванова, проблемите не доаѓаат само од училиштето, туку најголем дел доаѓаат од семејствата. Ние веќе работиме и со колешката Софија Георгиевска, со други колеги на посебни прирачници кои што ќе се однесуваат на прирачник за ученици, за наставници, за стручни соработници, за родители, како да се постапува соодветно. Сето ова денеска беше дискутирано на Филозофскиот факултет, каде во организација од Министерството за образование и неколку ученици од државата на тема како безбедно да се дочека 1 септември.